иако звучи сулудо да се организира производство на електрични автомобили во Саудиска Арабија, американскиот луцид сепак го стори тоа. За познавачите ова не е изненадување, бидејќи главен акционер на компанијата е саудиската влада, која се обврза за 10 години да купи 100.000 нивни возила. Фабриката е лоцирана во Џеда и за почеток ќе има капацитет за производство на само 5.000 возила годишно, но во амбициите на калифорнијската компанија е зацртано тоа да нарасне на 150.000. Со ова практично започнува реализацијата на планот на саудиците кои сакаат да ја ублажат доминацијата на нафтениот сектор во домашната економија. Државниот инвестициски фонд, задолжен за тоа уште во 2019 година, инвестираше во Lucid Motors и сега поседува повеќе од 60% од акциите на компанијата, чија пазарна вредност изнесува околу 13 милијарди долари.